Ја гледате УНИЦЕФ телевизија. Ова е супермаркет во Битола, вториот најголем град во земјата. Кога ќе влезете, веднаш се забележува дека е поразличен од другите во државата. Во посебно катче мали деца цртаат, играат игри, пеат. Овде поминуваат по 2 часа дневно во првиот центар за ран детски развој, отворен во партнерство со локалниот синџир супермаркети Веро. Центарот е креиран врз основа на пристапот на УНИЦЕФ за обезбедување рано учење на ниво на заедницата. Овде сите деца имаат еднакви можности за развој. Ова партнерство помеѓу УНИЦЕФ, приватниот сектор, односно Веро, и локалната самоуправа е значајно од два аспекти. Прво, тоа значи зачеток на она што значи јавно приватно партнерство, а второ, дава пример на тоа како приватниот сектор може да поддржи национален приоритет, и при тоа поддршката која приватниот сектор ја дава наоѓа една одржливост во функционирањето. Програмите за ран детски развој ја зголемуваат социјалната вклученост, подготвеноста за училиште и развојот на човечкиот капитал. Сѐ уште само едно од четири деца на возраст од 3 до 5 години учествува во некоја од формите на услуги за ран детски развој. Студија на УНИЦЕФ, насловена како Фер игра, покажува дека постои неправичност во сегашниот систем за финансирање на услугите за ран детски развој и го повика приватниот сектор да игра активна улога. На овој повик одговори Веро, кој што ги финансираше почетните трошоци за центарот во Битола. On long-term view, it means that we are investing Долгорочно тоа значи дека ние инвестираме во човечки капитал и компетентна работна сила, бидејќи истражувањата покажуваат дека децата кои посетувале центри за ран детски развој се поуспешни на училиште, имаат поголемо знаење и се покомпетентни да се справат со предизвиците во секојдневниот живот. In their future life. Покрај другите напори, планот вклучува создавање на правна основа и фискални услови за проширување на моделот на УНИЦЕФ низ целата земја, повеќе од целодневни услуги што ги даваат државните градинки. Елизабета Јанакиевска е координатор на локален НВО партнер кој го спроведува овој модел како доказ дека ова е ефикасен начин за давање услуги. Капацитетот на градинките е исполнет и преку 100%, значи веќе физички нема простор каде сите заинтересирани деца би се сместиле. Значи, оваа форма, како една од промовираните нови кратки форми за работа со деца, почнуваме да ја реализираме баш овде, за да се докажи дека покрај градинката може и во друга, во ваква кратка форма да се спроведува работа и учење со децата на предучилишна возраст. Министерството за труд и социјална политика со поддршка од УНИЦЕФ изготви и поддржа национални стандарди за рано учење и развој. Едукаторите што работат во центарот се обучени за тоа како да го промовираат детскиот развој според стандардите согласно индивидуалните потреби на детето. Додека се на работа, тие ги обучуваат многуте волонтери како да ги користат овие инструменти и да работат со родителите, да го зајакнат раниот поттик и детскиот развој. Деца на возраст од 3 до 5 години доаѓаат овде секој ден. Иако измина краток период откако е отворен центарот, какви се резултатите може да се прочита од нивните лица. За УНИЦЕФ телевизија известува Душко Арсовски. За повеќе информации одете на unicef.org. Обединети за децата.